Почитувани битолчани, почитувани граѓани на Македонија, јас сум Јорго Огненовски, претседателот на политичката партија Демократи. Продолжуваме со нашиот извештај за руинираните објекти во општина Битола. 4 години имаме на власт градоначалник и советници кои што немаат ништо баш направено за Битола, освен да асфалтираат некоја уличка, да поправат некој тротоар и толку му е. Денес сме дојдени да ви го прикажеме нашиот базен, нашата убавина кој што пред 15-20 години го оставија на милост и немилост. Но за жал, градоначалникот со советниците кои што, како што кажав, владеа 4 години, немаат ништо направено да го реновираат. Го оставија на милост и немилост. Прекрасно место да може да се капиме преку цело лето и да не гориме на температури од 40 степени. Но кој ја води Битола, не знаеш кој е понеспособен. Собрани никакви и во советот и градоначалникот.